И покрај најавите за субвенционирање на откупот на модра слива, овоштарите од Пијанец денес излегоа на протести загрижени за годинашнава реколта која им скапува во овоштарниците. Тие се во паника откако произведоа околу 5000 тони модра слива, а досега никој не се јавил да им ја купи. Вишната пропадна у Делчево, некаде околу 1000 тона не се собра. Сливата може има околу 5 милиона кила сигурно у Делчево. Гарантирам дека 4,5 милиона ќе остане на нивата, неоткупена. Откупна цена са нема, тоа е пробно. Решение немаме, доколку не ни излезат во пресрет, ситуацијата ќе биде многу лоша. Ето сега слушаме нешто од министерството дека ќе даваа некои мерки за да можеме барем да преживееме, а колку ќе биде тоа тачно не знаеме. На добар дел од овдешните овоштари сливите им се единствен извор на егзистенција. Годинава имаа добар род, ама тоа за нив не значи и добра среќа. Оваа година имам произведено 300 тони. За цената знаете сите која е цената, дека не може ни парите да ги вратиме, заправо не може ни да ги продадеме, ќе останат нивата. 300 тони да произведеш, треба и работа и финансии. Три години по ред мразови, сега тоа и тоа капитулира. Бор сме по сите земјоделски аптеки, таму ѓубриво од каде зимаме и сега ако не ја продадеме сливата, тоа нема што да, до година нема ништо да работиме тоа. Ова е трета катастрофална година по ред за производителите на модра слива, откако претходните две поради мразевите во април, родот им беше уништен и до 90 па и 100 од 100. Оваа состојба апсолутно не се издржува, затоа што минатите две години производителите од Делчевско и од Беровскиот регион беа погодени со мразовите и со студовите, и така што беа минимални рожбата во текот на претходните две години. Оваа година, кога има голем прилив на род на нивите, тој останува таму на нивите, значи едноставно финансиите кои што се инвестирани во производството, ни они не можат да се вратат, а камо да се нешто и заработи. Овие стимулативни мерки не се доволни. Ние бараме, овај, свежата слива да биде откупувана по 10 денари, плюс 3 денари за овие по килограм, а конзумна, односно оваа што е индустриската да биде 7 денари. Значи, 7 денари индустриската да биде, а свежата да биде 10 денара минимална цена, која што ќе ги задоволи потребите, едноставно да имаме ипак некоја ќар, што се вика, некоја минимална печалба, за да не испаднат сливите да ги оставиме на нивите. Поради ова, овоштарите бараат поенергични и поконкретни мерки од државата. Владата треба да обрне внимание малку на нашиот крај. Ние да одиме како заборавени тука. Треба за сливата, таа година е родила многу. Секој дрвце има непроценлив род. Ние мора да најдеме начин да таа слива некаде да сместиме. Ние сами не сме во можност. Инаку, од ресорното министерство вчера излегоа со нова мерка која предвидува по 2 денара субвенција за секој откупен килограм модри сливи, по цена не пониска од 5 денари за индустриска, односно 8 денари за свежа слива. Но и покрај ова, откупувачи сѐ уште нема, а времето ги притиска земјоделците, зашто со секој поминат ден тие губат многу. Сливите се лесно расипливо овошје, па оттука е разбирлива и паниката на производителите.